Мислам дека ова навистина не е добро и ние треба еднаш да ставиме крај со продолжувањето. Знам дека е непопуларно, дека граѓаните инсистираат, бараат да се продолжи рокот за легализација, но мора да се воведе ред во урбанизмот и во градењето и да се почитуваат законите подеднакво да важат за сите. Не би можела да поддржам ваков закон. Јасно ми е дека има различни ситуации во реалноста и има разлики од бесправно изграден објект и друг бесправно изграден објект. Знам дека некои граѓани понекогаш од нужда се принудени да пристапат кон вакво нешто, меѓутоа мислам дека да се повикуваме на владеење на правото, а да носиме закони за утврдување на правен статус на бесправно изградени објекти, од правен и од етички аспект, барем мојот, не е можно.